Много, ама некако да ги намам овие килограми, бидејќи имам хипотироида, тие што не за тоа е намален лачин на тироидната, значи бавен метаболизам и значи брзо килограмите растат, а бавно слабеам. Така да хедва почнав да намам килограмите и ослабнав 9 кила. Браво! Антонио! Имам 28 години, има више килограми и дечкото вчера што затвори гет и Јовица ме зезна, ме викна да вежбаме. Ја прифатив поканата, ме покани, ја се приклучам и на предизвик 21 ден и таа покана ја прифатив. За 21 ден намалив 9,7 килограми, купно за 3 месеци намалив 20 килограми. Околината и најблиските ја видоа нашата промена, па сакаа да видат и они дело таква промена, иако ја и сопругата работиме у смени, не бевме заинтересирани за работа. Со самите препораки почнавме да заработуваме, почнаа настаните шетање и тоа ни се допадна. На еден поголем настан во јануари на Тиков ја видовме поголемата слика за Херболајф, излезе квалификација за ЛДВЗ у Хрватска. Донесовме одлука, иако до тој момент бевме многу далеку од таа квалификација, сепак направивме план заедно со нашиот ментор акција и остваривме таа квалификација, тогаш почна нашиот раст. Заработи во просек од јануари околу 700 евра над 700. Да.